Radio Vizija vi go predstavuva Noćen Ekspres na kanal 77. Dobro, dali bi prihvatile pokana, da rečeme, od kanal 77 da sednete so Denko Malevski da gi raspravite vi raboti? Za 91. vtora godina, pa da, on beše ministar za nadvorešnje raboti. Da, da. Imamo vo to vreme ginea Makedonci, под Македонци подразбирамо се каква националност и вероисповед, гинеа прв што загине и така почна војната, ја памтиме по нашиот каванаршенец, Сашко Кешовски. Гинеа дечки и дечки наши, 20, 30, 50, не знам колку загинаа на фронтови по Југославија. Министерот тогашен за одбрана, Ристо Дамјановски, говореше дека мораме да ги праќаме, како се вика, војниците Македонци да гинат на тие фронтови заради неговата функција во ЈНА. Од друга страна постоја како министерот Јордан Мјалков, кој што не можам да тврдам, не се докажа тоа дека загина ради тие документи кои што успеа тогаш со специјалната единица да ги земе од Министерството за одбрана и тие војници да не одат. Добро, јас си имам едно прашање, баш врзано со предавниците и патриотите. Ако не се лажам, Љубе Бошковски беше еден од најпатриотите. Он беше брат Љубе. Вие и ти, мојот некогашен студент Тони Михајловски, бевте со него. Не. Потоа, наеднаш истиот тој брат Љубе Бошковски стана сестра Љубе, па стана предавник од херој. Објаснете ми ги тие операции кои одат од еден во друг дзид. Од една крајност во друга крајност. Мислам дека тоа трагедија. Повелете па. Но секој еден човек ти одговара пред самиот себе, пред Господ, пред своите сограѓани, ако е јавна функција. Јас ќе ви кажам дека со најголема гордост, еве, ќе го да го тргнам на страна Љубе Бошковски, но истиот период е истиот пример. За мене бил брат и мој генерал, господинот Горан Стојков. Подоцна, јас сум изгубил контакт со тој човек. Сега, господинот, за мене секогаш генерал Стојков е во затвор. Јас го памтам оној период со него кога сум функционирал и кога тој човек знам дека прв видел на линија на фронт и бил спремен да го даде свој живот за Република Македонија. Подоцна, што правил? Правил? Тоа си е, секој ден човек од нас знае што правил во одредени периоди од животот. Е сега, дали јас сум функционирал со Стојков или со Бошковски во подоцнежниот период, тоа не е така и не можете да ми го припишувате дека јас со него. Ноќен Експрес на канал 77.